Добар ден и од мене. За мене представува посебно задоволство денес кога сум овде на покана на градоначалникот, на покана на Бошко во Лозово. Токму на денот кога практично пред две години Бошко беше избран за градоначалник овде во Општина Лозово. Самите слушнавте дека и покрај тоа што станува збор за малубројна општина, географски секако голема, но малубројна по број на жители, со скромни услови, со мал буџет, може да се направат многу работи. Навистина, импресивно. Ја користам оваа прилика да му честитам на градоначалникот, на советниците, кои што ја поддржуваат работата на градоначалникот, администрацијата, која што е исто така логистика и поддршка на работата на градоначалникот, и да им посакам уште многу проекти. Со нас е и пратеникот Ласовска, која што доаѓа од овој крај, која што во рамките на парламентот дава несебична поддршка преку поднесување амандмани секогаш кога буџетот е на неверет, ребалансот или прераспределба на средства од буџетот. Но за жал, имајќи ја предвид, би рекол, карактерот, имајќи го предвид карактерот на оваа влада на ДУИ СДСМ или СДСМ ДУИ, како ви е полесно, тешко успева да ги убеди да тие амандмани бидат прифатени, а тоа се амандмани кои што се однесуваат на проекти кои што директно доаѓаат од граѓаните во Општина Лозово. Но добрата вест е што за неколку месеци од денеска ВМРО-ДПМН ќе предводи идната влада и еден од основните проекти ќе биде децентрализација на средства кон општините за потребите на граѓаните. Целта наша е да ја доближиме владата преку општините до секој дом, да реализираме проекти кои што досега со децении не биле реализирани, биле ветувани и не биле реализирани. Цениме дека на тој начин ќе можеме да го подобриме квалитетот на живот на луѓето овде во Општина Лозово и на секаде, низ цела територија на Македонија. И на тој начин ќе покажеме дека не се сите исти, дека има политичари кои што мислат за народот и мислат за еднината на Македонија. Така што ценам дека преку оваа децентрализација, која што отприлика би била околу 15 на милиони денари годишно овде во Лозово, имајќи предвид дека капиталните инвестиции, односно средствата кои што се слободни за капитални инвестиции во Општина Лозово се околу 8 милиона, тоа значи практично триплирање на тој буџет. Три пати повеќе ќе има од тоа што имало до сега, и тоа така помножено со 7-4 годишен мандат, ќе дојдеме до бројка од милион евра, која што директно ќе биде вложена од централниот буџет овде во Општина Лозово, надворот средствата кои што се предвидени во самата општина за изработка на капитални инвестиции. Така што уште еднашка честитам на Бошко, на советниците, на администрацијата, Благица, Марија, која е координаторот, извршниот комитет на ВМРО-ДПМН за Општина Лозово, што се фокусирани, храбро, одлучно работат и само така да продолжат. Тоа што е ветено пред две години треба да се испорача, затоа што мораме да излеземе од оној дим каде што сите се представени дека се исти. Не сме сите исти, многу сме различни. Од едната страна ги имаме овие кои што 6 години буквално ништо не направи, и ние кои што за 2 години со скромни средства преку општините, каде што имаме наши градоначалници, односно градоначалници од редовите на ВМРО-ДПМН и коалицијата, покажуваме и докажуваме дека може во поинаку. Така што е, тука јас ке завршам, ако имате прашања, повелете ви, стојам на располагање. Господин Мисковски, зошто се уште нема одредено датум за избори и зошто вие барате споени избори? Нема датум за избори затоа што во владените партнери има некоја чудна мачо тактика, а од друга страна молат Бога никогаш да не се случат тие избори, бидејќи карактерно се кукавици. Знаете, вака во јавноста кажуваат мачо, имаат мачо пораки, а во суштина се плашат да излезат на избори, прават калкулации, ако оделе на раздвоени избори, без разлика што ќе трошат десетици милиони пари народни, не нивни, да се нивни нема да ги трошат. Они само народните ги взимаат и ги ставаат во џеп. Без разлика што ќе трошат во ова време на кризи десетици милиони народни пари, тие мислат дека
ќе имале добар резултат на председателските, па што подалеку ќе биле парламентарните, луѓето ќе отишле на годишни одмори, ќе имала излезеноста, ќе била помала, и на тој начин ќе постигнале некаков конкурентен резултат, кој што потоа, како трето пласирани, предпоставувам, на изборите, ќе им даде можност да учествуваат во некаква идна влада. Но тоа е математика која што нормално нема да биде таква. Ќе доживеат прво катастрофа на председателските, а потоа уште поголема катастрофа на парламентарните избори. И затоа јас упатувам порака кон сите честни членови на СДСМ и до раководството, кое што не се согласува со политиките на овие малкумина, кои што моментално се раководство на СДСМ, да не бидат измеќари на ДУИ, да не бидат измеќари на политиките на неколкумина во ДУИ. Ја слушнавте вчера изјавата на Тала Џафери, која е целта. Тала Џафери диригира, а Ковачевски, Зечевич, Спасовски, Пендаровски играат. Како што тој диригира, тие така играат. Затоа ги повикувам сите членови на СДСМ. Има место за сите. Напуштете ги овие луѓе. Ве водат во бездна. А со нив ја водат и Македонија во бездна. Тие имаат мотив. Дел од нив финансиски, дел од нив кариера и така натаму. Немојте да застанете во исти ред со овие луѓе. Ќе бидете запаметени како луѓето кои што направиле се да ја втурнат Македонија во бездна. Ние како ВМРО ДПМН, како коалиција, ве повикуваме, застанете и придружете ни се, без разлика. Сте верувале во тие идеи на социјалдемократијата, ве разбирам. Но немојте да застанете заедно со Ковачевски, со Зечевич, со Спасовски, со Пендаровски. Ја водат Македонија во бездна. Застанете позади честниот народ, застанете, до нас има место за сите. Нас ни треба обединување и ни треба една за секогаш да ги поразиме овие антинационални и антинародни политики во Македонија. Тоа што тие го заговараат, се избори председателски во март, парламентарни во јуни. Денес, ние се ноѓаме на помалку од 4 месеци од почетокот на официјалната кампања за председателските избори. Препораките НОПС и ОДИХР се јасни. 6 месеци пред почеток на кампања не смее да има измени во изборен законник. Ние денеска сме на помалку од 4 месеци. Од почетокот се проблематизира кампањата. Затоа мојата порака до сите оние кои што се честни поддржувачи на СДСМ, ги разбирам, верувале во левицарските идеи, верувале во социјалдемократијата, немојте да дозволите овие малкумина заедно со нив, носејќија Македонија во бездна, да ви однесат и вас. Застанете, тука сме, подготвени сме, секого да го прифатиме кој што има честна намера на тоа да види една европска, просперитетна, развиена Македонија, каде што нема да биде само интерес, личниот интерес на неколкумина, туку нашиот зенички колективен. Ке се задржам ново што го каже и градоначалникот. За нас секој човек е важен. Без разлика на партиската, национална и верска припадност. Секој човек е важен. Ние се доведовме во ситуација во Македонија да се бориме за секој еден човек да остане тука, затоа што државата ни се празни. Поради ваквите политичари државата ни се празни. Затоа ги повикувам да седнеме час поскоро и да излеземе од овој ќорсок во кој што сакаат да втурнат Македонија. Немојте да бидете луѓе кои што испраќаат мачо пораки, а во суштина сте кукавици и бегате од народот, а со вас сакате и Македонија да ја втурнете во бездна. Нема да им дозволиме. Господин Мицковски, пред некое време, еве, на отворен маса што се вели, се покаже дека вие сте во судир со поранешниот председател на ВМРО ДПМН и се говори дека и неговата интенција, и тоа вие, мислам дека го потврдивте, е да го ослабне, да ја ослабне кохезијата на ВМРОвското гласачко тело. Па тоа сакам да ве прашам, дали очекувате на следните парламентарни избори да има влијание Груевски на самите избори преку различни, да речам, политички формации, да одземе дел од гласачите кои традиционално или неопределените кои би гласале за ВМРО ДПМН и на тој начин евентуално ја ослабне вашата позиција? Благодарам на прашањето, Милка. Често пат имаме можност ние да разговараме на оваа тема. ВМРО ДПМН е организација која што е организација која што ги обединува луѓето не поради личност, туку поради идеја.
не постои ниту еден човек кој што може да биде над таа идеја. И луѓето се обединуваат околу ВМРО-ДПМНЕ затоа што веруваат во идејата, која што пред повеќе од 130 години започна да се создава во еден град кој што е на неколку стотици километри од ова место денеска. И таа идеја нас не обединува. И таа идеја нас не држи во ВМРО-ДПМНЕ со децени, со години и така натаму и така натаму. Ниту еден политичар, ниту еден човек не може да биде над таа идеја, а јас сум убеден дека денеска граѓаните во Македонија ќе се обединат во така голем број околу таа идеја, што победата ќе биде толку многу голема, што ќе создаде за сите нас, кои што потоа треба да ја предводиме таа идеја и што денеска ја предводиме, голема одговорност. Јас сега исклучиво сум фокусиран на денот потоа, на таа одговорност. А се што имав да кажам поврзано со Никола Груевски кажав, ја затворив таа тема и немам намера повеќе да се враќам. Да се фокусираме на идејата и да се фокусираме на иднината на нашата Македонија. Да, јас ве прашувам, бидејќи неговото влијание е присутно, затоа ве прашувам. Он, еве, се донесо измени на кривичен законник, се говори за прифаќање од страна на Врховниот суд на амнестијата која изгласа претходниот, односно ја донесе претходниот председател Иванов. Сето тоа велат дека отвара простор за евентуални, како да речам, маневри на Груевски тука и влијанија во Македонија, без оглед на тоа што он физички нема да се врати, може би, во Македонија за скоро време. Ке ми дозволите да не се согласам со вас. Моите информации велат дека други домашни политички елити прават обиди за влијание врз Врховниот суд и треба отворено да ги кажуваме работите, а тоа е дека тие се обидуваат да влијаат врз судиите кои што се дел од Врховниот суд, да ја сменат својата одлука еднаш донесена за еден ист таков предмет, а тоа е одлуката во која што врховните суди дадоа негативно мислење за важењето на аболицијата дадена од претходниот председател Георги Иванов. И на тој начин тие ценат дека поединци кои што се офатени со таа одлука ќе бидат амнестирани во пакет со кривичниот законник, со некои други гимнастики и на тој начин ќе направат повторно, како би рекол, некаков проблем во Македонија и ќе предизвикаат некаква криза. Но, јас само едно можам да кажам. А тоа е да застанам заедно позади изјавата на амбасадорот на Соединетите Американски Држави, дадена вчера, дека политичарите конечно и останати поединци, влијателни бизнис или било какви, треба да ги трнат рацете од судството и од обвинителството. Еднашка за секогаш, она епитет октруирано, да го избришеме. Да дозволиме обвинителите да обвинуваат согласно закон и устав, а судиите да судат согласно закон и устав. Ја ги охрабрувам овие суди да не подлегнуваат на било какви политички притисоци, затоа што набргу денеска, доколку се случат вакви гимнастики и политички комбинаторики, ќе има одговорност, не само професионална, туку и кривична. Господине Мицковски, еве на друго прашање за друга тема во врска со онкологија за седавањето на комисија. Имате ли некои нови информации во врска со случајот? Еден грозоморен настан, случајот на онкологија го коментираме веќе подолго време, работата на собраниската комисија на површина изнесе навистина катаклизмични информации, шокантни информации. Морам да кажам дека преку свиркачи добиваме многу сведоштва, документи и таков еден случај документиран прилично темелно и јасно добивме пред неколку дена, го истражуваме, го анализираме, кој што се несува за сега, не за минатото, бидејќи анкетната комисија го фаќа периодот до 2021. Не зборувам за сега, во 2023 година. И ако тоа се потврди за точно, тогаш навистина можам да кажам дека имаме работа со монструми, не со луѓе, кои што и покрај ова што се случува, и покрај епскиот скандал, тие повторно продолжуваат со злоупотреби кои што имаат нечовечки размери. И ние планираме со ова да излеземе во јавност, доколку ова што го достави свиркачот се потврди како точно, и имаме намера да му отвориме на обвинителството сериозна работа.
Бидејќи гледаме дека истрагата во Министерството за внатрешни работи се калкулира, се препелкаат, тогаш ние имаме намера ние да ја преземеме работата во свои раце и да одиме до крај. Сега ќе откриете ли некои детали? Па, се уште ги проверуваме. Верувате многу брго денеска. Прашање на часови, би рекол, ајде, денови, да бидам попрецизен. Ако се потврди ова, излагаме во јавност и тоа лично јас ќе излезам. Власта најави нов закон со кој што се заштитуваат деловните тајни. Ваш коментар? Да, јас сум информиран. Се уште го немаме добиено законот. Информациите стигаат преку медиумите. Мислам дека тоа е поврзано со еден проект за кој што тие велеа дека е деловна тајна, ние велевме дека не е деловна тајна, а тоа е проектот за изградба на делниците 8 и 10 Д. Таму се фатени буквално во озбилен криминал и сега се трудат како сето тоа да го покријат и предпоставувам во ова брзање ќе донесат еден ваков закон, но тоа така нема да помине. Нормално, доколку не е злоупотребено европското знаменце. Повторно, ако го злоупотребат европското знаменце, тогаш со промената на следната влада, таа влада има озбилна намера сето тоа да го коригира.